Novo Kojnjarevo v opština Novo Selo dobi mala прочистителна станица за третман на отпадни води. Градоначалникот на Ново Село Боро Стојче вели дека со ова инвестиција, која што е финансирана преку швајцарската влада, им се помага за подобрување на квалитетот на живот на локалните жители. Пред се голема благодарност, реков ше еден пат на амбасадорката во Швајцарија, се надеваме дека во разговорот напоменавме дека и понатаму ќе има доста добри инвестиции, ние ќе бараме од кај вас за други инвестиции кои напоменавме дека општина Ново Село може би е и општина од рулан од некаде од прилика 55% население во странство, од кои 70-80% од ова население кое е во странство е во на работа во Швајцарија, со постојана работа во Швајцарија, и на тој начин мислам дека ќе имаме и добра соработка. Амбасадорката на Швајцарија смета дека прочистувањето на отпадните води од селото најмногу ќе им помогне на земјоделците за да може да произведуваат здрави продукти преку наводнување со чиста вода. Постојаната представничка на UNDP, Луиза Винтон, има две големи придобивки од овој проект, истакнува таа. This is my first visit to your municipality. Си радо што сум денеска со вас. Ова е прва моја посета на општина Ново Село и многу сум задоволна што сме на настанот за свечено пуштање во работа на малата пречистителна станица за отпадни води во општина Ново Село, во селото Ново Кањарево. Пречистителна станица за отпадни води ќе овозможи да отпадните води од ова село се пречистат и се испуштат како чисти во блиската река, а сето ова ќе помогне најмногу на земјоделците за да можат да преку наводнувањето со чиста вода произведат и чисти и здрави продукти, односно земјоделски производи. We see two big benefits from this new plant. One is the obvious one that no longer will untreated wastewater go directly into the Струмица River. Гледаме две главни придобивки од овој проект. Едната е очигледна, дека нетретираните води нема веќе така како такви да завршат во реката Струмица. А другата е оваа пречистителна станица, мала пречистителна станица, да послужи како пример за мали населени места како ова, кои што не може да се приклучат на големите системи за третман за управување со отпадните води, со цел да се демонстрира технологија што може да ја поднеса, да биде одржлива и да функционира на долг рок преку вклучување на локалните заедници. Заменикот министер за животна средина и просторно планирање Јани Макрадули вели дека Македонија е една од земјите кандидати за влез во Европската унија, која има висок процент на третман на отпадни води, а само овој месец се отвораат три пречистителни станици во вредност од 50 на милиони евра. И мислам ќе биде една доволна провокација и за другите помали општини да започнат вакви слични проекти. Овој месец се отвораат три пречистителни станици чија вредност е 50 на милиони евра, кои што не треба да ги плашат помалите општини, и ова е доказ дека може да се направи и пречистителна станица за многу помалку пари и тоа да биде ефикасна и корисна за околината, бидејќи водата е чиста, а и земјоделските производи веќе добиваат по-квалитетно значење и по-добра цена за да може да се пласираат. Неколку земји кои што се приближувале на патот кон ЕУ и земји кои што се во ЕУ имаат помалку процент на третман на отпадни води отколку што би имала Македонија кога ќе се завршат сите проекти заедно овие што се почнат и овие што се во овој момент изведуваат и заедно на крај Скопје. Очекуваме процесот на преговори да го започнеме со 78% покриеност на третман на отпадни води. За пречистителната станица потрошени се 300.000 швајцарски франци. Таа е дел од проектот за управување со сливот на река Струмица, што го спроведува UNDP во партнерство со Центарот за развој на Југоисточниот Плански регион, Министерството за животна средина и просторно планирање обштините од Сливот и другија со финансиска поддршка на Швајцарската агенција за развој и соработка. Ваква пречистителна станица ќе добие и населеното место Едреникова.